Misli imaš za Apasijev? Fidi, a Apasijev se prostituira. Znači, on bil delo Šarana Lucija koji imalo keš. Сега е заедно со Дуи, пошто има кеш. У аеродроме, у обштини, у градско пијат. Бил поради кеш во Шарана Революција? Па бил со советник за пари, кај Катица Јанева. Која видел дека он взима само 500 евра, другите взимаат по 50.000, си отишол. А сега е плюка Катица Јанева и со е плюка Шарана Револуција, плюка све што е позади него. Биде он е класичен човек од провинција кој дошло во голем град, у хаос, и мисле дека хаосот трае вечито и дека он во тој хаос ке се снаоѓа. Ама реално добива поддршката на народот. Од кого? Па процентуално со тие анкети, со тие се гледа дека се во нагорна линија. Значи просечен негов гласач има 25-6 години. Просечен гласач. Тие не гласат.